Добро, прво, навистина, прекрасно е чувството да се биде во преубавата Венеција и како гости. Ние имавме таа чест да бидеме во официјална посета на Венеција, секако благодарение и на заложбите на генералниот конзул на Република Северна Македонија во Италија, господин Стојан Витанов. И секако не случајно е слоганот на Струмичкиот карнавал „Струмичко чудо“. Струмичкото чудо направи да стане јаве сонот на многу струмичани, иако многумина и не веруваа дека може малата Струмица од малата Македонија да почне постапка за збратимување со Венеција како една од светските метрополи. Но Струмичкото чудо, Струмичкиот карнавал го овозможи тоа. Првичната основа секако за почнување на постапката за збратимување помеѓу Струмица и Венеција е Струмичкиот карнавал, но секако и споделувањето на средновековието. Знаеме дека во тоа време, низ вековите, некаде 15 век, Венецијанската република имало доста трговци во овој регион, за што сведочат и 80 пронајдени венецијански монети на археолошкото пронаоѓалиште Цареви кули. Така да имаме многу добра основа за соработка. Веќе ќе формираме во рамки на општина Струмица работна група, која што ќе почне постапката за збратимување со градот Венеција. Не станува збор за општини околу Венеција, туку станува збор за Венеција. Дали делегација од Венеција ќе присуствува на денешниот карнавал или? Оваа година нема да можат да присуствуваат, затоа што две недели им траат карнавалските свечености во Венеција, но секако после карнавалот, од она што го добив како уверување од претседателката на Советот на Венеција, Ермелинда Дамијано, дека ќе возвратат со посета овде во општина Струмица, каде што ќе разговараме за многу поконкретни теми во однос на нашата соработка и збратимување.